издание на емисијата на Прва Скопска, во која се подсетуваме на настаните кои беа актуелни и ја одбележаа неделава што изминува, ќе гледате. За прв пат лицата во старските домови ќе имаат можност да гласаат на претседателските избори. Агенцијата за катастар на недвижности ќе воспостави графички регистар на улици и куќни броеви. Целосна модернизација на системот за улично осветлување низ општина Ѓорче Петров. Засилени инспекцијски контроли, казни за прекршоци од 50 до 2000 евра. Засадени 25 јасени во дворот на основното училиште Живко Брајковски во Бутел. Државната изборна комисија во пресрет на предстојните редовни претседателски избори 2019 веќе има изготвено детален оперативен план, а усвоени се најголем бројот подзаконските акти што се потребни за спроведување на изборите. Избирачкиот список за претседателските избори наскоро ќе биде ставен на јавен увид и во период од 20 дена граѓаните ќе имаат време да видат дали се запишани и тоа дали се запишани со точни податоци и да поднесат, ако има потреба, соодветни барања до подрачните одделенија и канцеларии на ДИК. МВР го достави последниот извод од избирачкиот список, кој во моментов се обработува, за да се објави на јавен увид. И досега нема никаков проблем со избирачкиот список, изјави денеска претседателот на ДИК Оливер Дирковски. И додаде дека прв пат како пилот проект на овие избори ќе им се овозможи на лицата во старските домови да гласаат. Во овој изборен процес прв пат како пилот проект ќе направиме да им овозможиме на лицата сместени во старските домови да го искористат правото на глас, затоа што досега не им беше овозможено да гласаат. Во консултации со Министерството за труд и социјална политика и од другите органи кои што би можеле да бидат вклучени во овој процес, се договоривме дека нема никаква законска пречка, проверивме дека нема никаква законска пречка на тие лица да им овозможиме, меѓутоа за да не избрзуваме со процесот, за овие избори ќе овозможиме на лицата во еден државен старски дом во Скопје и еден приватен, најголемиот приватен старски дом во Скопје да гласаат на денот на изборите, тоа во саботата, денот пред изборите, тоа ќе го направиме на ист начин како и за лицата кои што гласаат ден пред изборите, тоа се лицата за раселените лица или болните и немоćни и така натаму истите категории. Овие лица во државата се негде преку 2000 граѓани, значи во наредниот период треба да им овозможиме да направиме максимални услови да овозможиме да си го остварат своето право на глас. Исто така на овие избори за прв пат вечерта по затворањето на избирачките места и сумирање на резултатите, претседателот на избирачкиот одбор ќе го слика записникот и ќе го прати преку Вибер апликација до Државната изборна комисија. На тој начин ДИК брзо ќе ги објавува неофицијалните првични резултати и ќе се спречат одредени намери за преправање на записникот. Вечерта по затворањето на избирачките места, по утврдување и сумирање и утврдување на резултатите и пополнување на записникот за истите, ќе биде задолжен претседателот на избирачкиот одбор да го слика записникот и веднаш да го трансферира до Државната изборна комисија преку Вибер апликација, која што ќе ја овозможиме и со тоа практично ќе ви овозможиме и на вас како на јавност, а и да биде Државната изборна комисија брзо да ги објавува неофицијалните првични резултати. Она што досега беше забелешка на многу места дека доцниме со објавување на резултатите, а истовремено и ќе спречиме со таа постапка одредени намери на некои припадници или на избирачки одбор или други лица кои што учествуваат во процесот да преправаат записници одејќи по пат до Општинската изборна комисија и така натаму. Значи со ова ќе овозможиме уште поголема транспарентност на процесот и ќе оневозможиме други несакани действија. Уште една новина во Државната изборна комисија е и приречник за едукација на членовите за гласањето во изборниот процес.
Агенцијата за катастар на недвижности ќе воспостави и ќе управува со графичкиот регистар на улици и куќни броеви, кој ќе содржи теренски прибрани просторни и описни податоци за улиците и куќните броеви, поединечно по населено место, надлежност што произлегува од Законот за катастар на недвижности. Како што појаснуваат од агенцијата, графичкиот регистар на улици и куќни броеви ќе биде поврзан со описните податоци од регистарот на просторни единици заради идентификување на улицата спрема населеното место, односно административните единици, како и за податоците од електронскиот катастар на недвижности, со што ќе се овозможи лесна идентификација на недвижностите според адреса. Описните податоци за куќните и уличните броеви агенцијата ги презема по службена должност од регистарот за имење на улици и куќни броеви, што се води при Централниот регистар на Република Македонија. Тие ќе бидат ажурирани со теренското прибирање на податоците. Просторните податоци за улиците и куќните броеви агенцијата ќе ги прибира од терен. Од Агенцијата за катастар на недвижности појаснуваа дека активностите на терен се веќе започнати и затоа упатуваат апел до жителите од општините Газибаба, Аеродром Ѓорче Петров, Киселавода, Центар, Шутов, Ризари, Бутел, Карпош, Чаир и Сарај, да им излезат во пресрет на екипите што ги прибираат теренските податоци, да им се дадат потребните податоци и информации и да им овозможат фотографирање на објектите. Со теренското прибирање на податоци за улици и куќни броеви, велот од Агенцијата за катастар на недвижности, ќе се соберат просторни и описни податоци за улиците и куќните броеви на лице место и ќе се даде јасна слика која улица каде се наоѓа и кои куќни броеви се однесуваат на неа, како и во кое населено место. Од крајот на минатата недела почна теренската вакцинација во основните училишта во Скопје. Во 6 училишта се вакцинирани 100 деца. Во неколку училишта се уште има отпор од родителите и реакција од училиштата во однос на тоа како треба да се спроведува вакцинацијата. Работевме на тој проблем и во координација со Министерството за здравство, директорите на школите и локалната самоуправа. Изнајдовме решение што ни овозможи во училиштата каде не беше дозволен пристап на вакциналните тимови, а тоа е во основното училиште Кочурацин и во основното училиште Владо Тасевски, в петок да организираме вакцинирање на терен за децата од школска возраст. Проблемот во основното училиште Ѓорѓе Пулевски ќе го решиме во наредниот период. Ова го изјави директорот на Здравствен дом Скопје Злате Мехмедовиќ и рече дека ниту едно дете без согласност од родителот нема да биде вакцинирано. Дадени се изјави до сите диспансерски тимови кои треба да им ги дадат на родителите кои ќе бидат присутни на лице место, да ги потпишат дека се согласни да им биде вакцинирано нивното дете. А оние деца кои ќе бидат без родители треба да донесат писмена изјава од родител дека е согласен тоа да биде вакцинирано. Спроведувањето на школската вакцинација на терен не е ништо чудно и не е ништо невообичаено и не се прави за прв пат. Тоа е нешто што во минатото се правило многу успешно, многу ефикасно и на тој начин се покривала поголема група на деца кои што се вакцинирани и затоа пристапивме на еден ваков начин да го решаваме делот на проблемот што го имаме со епидемијата со невакцинирани деца. Ниту едно дете категорично тврдам дека нема да биде вакцинирано без согласност на родител. Според списоците кои ги има Здравствениот дом Скопје за невакцинирани деца во училиштата, вкупна бројка е 3700, а само во основното училиште Кочурацин има 98, кои се потенцијално изложени на ризик да бидат инфицирани од морбили, сега кога се наоѓаме сред епидемија. Вакцинацијата се одвива во услови какви што ги има по школите, се одвива согласно позитивната медицинска пракса, се користат секогаш стерилни сетови за вакцинација, се користат ракавици, се создаваат стерилни услови на самото место, каде треба да се аплицира вакцината, така што децата се безбедни од тој аспект, информираат од Здравствен дом Скопје. Инаку Комисијата за заразни болести даде препорака против морбили да се имунизираат и бебиња со наполнети 6 месеци. Но во вакциналните пунктови се уште не добиле таква насока од Министерството за здравство и вакцинацијата се одвива согласно правилникот за имунизација, кој значи дека од 9 месеци нагоре, поточно од 12 месеци, се прима првата вакцина за морбили. На клиниката за инфективни болести до вчера имало 21 пациент со морбили, од кои 7 се возрастни и 14 деца главно под 1 година.
Од прогласувањето на епидемијата во декември, до сега се регистрирани 280 заболени, а 3 починаа. Чанти, паричници, телефони, лаптопи, таблети. Многу често се случува од брзање да се заборават вредни предмети во автомобилот, па потоа да станат мета на крадец. Со цел да се подигне свеста на граѓаните повеќе да внимаваат, денеска екипите на СВР Скопје пред трговски центар Бисер делеа промотивен материјал наменет како да се заштитат од кражби на вредни предмети во автомобилите на паркинзи. Како што информираше Ристо Јовановски, инспектор во одделението за превенција во СВР Скопје, кампањата е во соработка со Сдруженијето на сопственици на трговски центар Бисер и во соработка со јавното предпријатие Градски паркинг. Како што истакна инспекторот Јовановски, согласно годишната програма, овие активности почнуваат во овој период од годината и ќе траат до крајот на 2019 година. Предвидено е да бидат опфатени сите паркинг места на подрачјето на град Скопје, оние места кои се детектирани како проблематични. Обично во вечерните часови најчесто се извршуваат овие кривични дела, поточно некаде во периодот од 16:30 па до вечерните часови. Нападнати се оние места каде што се необезбедени, каде што се неосветлени и возилата се најнападнати каде што собствениците најчесто после шопинг активностите во текот на денот оставаат вредни предмети во своите возила и од невнимание стануваат жртви на овие кривични дела. Раководителот на јавното предпријатие Градски паркинг Славчо Јовановски информираше дека на површините со кои стопанисува Градски паркинг не се случуваат често кражби, но доколку се случи тоа, вработените ги информираат екипите на СВР Скопје. Најчесто сигнализираат нашите вработени кои што се на самиот паркинг, испраќаат дојава до Министерството за внатрешни работи или до самиот собственик, доколку го имаме во нашата евиденција. Значи, ние сме во постојан контакт со полициската станица Аеродром, што е и со службата што е за превентива за обивање на возила на самите муштери што доаѓаат во трговскиот центар. Ние како Бисер имаме обезбедено мониторинг систем, значи целиот трговски центар е одоколу обезбеден со камери, така да се дешаваат работи, значи да има плячки, джепни кражби, има и обивање на дуќани, меѓутоа во 80% случаи тие се решаваат. Пошто имаме соработка добра со полицијата, доаѓаат и ги откриваат многу брзо. Подигнувањето на безбедносната култура кај собствениците на возила, редовното присуство на полициски патроли и зајакнување на довербата и соработката меѓу граѓаните и полицијата, која преку вакви и слични проекти треба да се достигне, треба да донесе зголемување на чувството на сигурност и безбедност на граѓаните во нивните населени места. Започнува постапката за модернизација на уличното осветлување во општина Ѓорче Петров. Советот на својата 24-та седница донесе одлука со која стартува процесот на комплетна реконструкција и менување на постоечкиот систем за јавно осветлување. До крајот на годината, преку јавно-приватно партнерство се очекува да се избере изведувач, кој за 6 месеци ќе треба да го модернизира осветлувањето со LED светилки и најсовремена опрема, а со тоа граѓаните да добијат врвен квалитет во осветлувањето. Приватниот партнер ќе менаџира со осветлувањето во наредните 12 години. Советниците изгласаа измена на одлука за управување со инсталации или намалување на цената за подземни прекопи на правни и физички лица од 30 до 50% за должина над 4 километри. Советниците исто така дадоа и зелено светло за зголемување на бодот за пресметување на платите на јавните службеници за 2019 година во јавната општинска установа за деца детската градинка Росица и општинските основни училишта, согласно одлуката на владата. Општина Карпаш, согласно своите надлежности, покрај интензивираните активности за чистење на јавните површини, во наредниот период ќе ги зголеми инспекцијските контроли на терен.
Овие активности ќе се одвиваат и за време на викендите. За таа цел од општината ги потенцираат действијата кои представуваат прекршување на прописите за чиста животна средина и за кои ги има прекршочни санкции од 50 евра до 2000 евра во денарска противредност. Комуналните инспектори ќе казнуваат за фрлање шут, отпад, формирање депонии, јами и слично во профилот на улиците и патиштата или покрај контейнерите за комунален отпад или пак доколку го остават градежниот шут или друг вид отпад на коловозот и тротоарот на улиците. Испуштање отпадни или други води, нанесување кал, градежен и друг материјал на коловозот и тротоарите на улиците. Ке се казнува и попречувањето на пешачка патека и улица, противправно прекопување на коловозот, оставање пречки и друг материјал на коловозот, пешачката патека или тротоарот и неовластено поставување разни препреки, оштетување и уништување на урбана опрема со обраќајни знаци, патокази, семафори и друга опрема која е во функција на патеките, улиците и други јавни површини. Исто така ќе биде казниво со парична казна од 50 до 2000 евра, како и отворање и отстранување на капаците на уличните шахти и решетки. Лавицата која 20 години престојуваше во зоолошката градина Скопје почина по малиген тумор кој започнал да се развива на лицето и метастазирал низ целото тело. Како што соопшти зоолошката градина, тие уште во септември добиле препорака за еутаназија, но сепак не се откажувале од борбата и лавицата била оперирана неколку пати, но туморот повторно се враќал. Со тешко срце и насолзени очи се простивме од нашата лавица која долго време беше член на зоосемејството. Малигниот тумор кој започна да се развива на лицето метастазираше низ целото тело. Уште во септември минатата година добивме препораки за еутаназија од Европската асоциација на зоолошки и аквариуми, но решивме да не се откажуваме од борбата. Иако во соработка со ветеринарниот институт направивме неколку операции за отстранување на туморот, секој пат се враќаше се поинтензивен. Диагнозата беше малиген тумор на кожа и подкожје. Лекувањето за жал беше неуспешно, а лавицата која храбро се бореше со најлошата болест на денешницата беше еутаназирана. Секој од нас има изгубено блиска личност од ова зло, а ние ја изгубивме 20 годишната мила жителка на Зоо Скопје. Тагата е преголема. Почивај во мир, убавице, и трче слободно горе на небото. Во твоја чест денес знамињата пред зоолошка ќе бидат спуштени на пола Копје, соопшти зоолошката градина на својата официјална Facebook страна. Нема втор пат за првиот печаток. Ова многу добро го знаат и веќе активно го применуваат туристичките водичи од градов. Тие се свесни дека го представуваат првиот печаток за Охрид како туристички центар, па затоа инвестираат во себе и во сериозноста на оваа професија. Пратејќи ги современите трендови во туризмот и се поголемиот интерес за развој на неговите алтернативни форми, како што се планинарење, алпинизам, авантуризам и друго, дел од водичите специјализирани за вакви тури пред неколку месеци ја формира асоциацијата Експлорер. Асоциацијата за професионални водичи во планина, која што оваа 2018-2019 година за прв пат стана полноправен член на Европската асоциација за професионални водичи. Во тој дел ние сме покриени, можам да кажам дека планинарењето ни е на едно повисоко ниво, меѓутоа останатите активности нити законски се регулирани, нити па правно, така што пазарот е оставен на на секој оној кој што мисли и смета дека може или има некаква желба, афинитет да работи во туризмот. Со помош на општина Охрид, Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот и асоциациите од туристичките комори ќе се прават напори да се постигне еден добар квалитет во фелата на туристичките водичи, вели Димитров. За тоа е потребна и туристичка инспекција, која што за жал во Охрид знаеме дека постои, ама не се активни. Има многу туристи кои што се движат низ Охрид со водичи кои што зборуваат на својот мајчин јазик. Водичот дури на моменти не знае што тие говорат за Охрид, за нашата историја.
а на други места и други градови и држави тоа не е допустливо. Минатата година 12.000 туристи побарали услуги од здруженијата и асоциациите во градов кои се занимаваат со водење тури. Оваа година тој број се очекува да порасне. Асоциацијата Експлорер планира самостојно да настапи на некои интернационални саеми, како на тој начин би ги запознали потенцијалните гости кои сакаат да испробаат некои од алтернативните форми на туризам. Пред неколку месеци беше ставен во функција и туристичкиот инфоцентар во центарот на градот, кој треба да служи за промоција на туристичките содржини кои ќе им се нудат на гостите. Овој инфоцентар ќе функционира од мај до октомври, кога е и најголемата посетеност на градов. Во училишниот двор на основното училиште Живко Брајковски денеска беа засадени 25 јасенови дрва. Градоначалникот на општина Бутел Велимир Смилевски и директорката на училиштето заедно со учениците и наставниците од секцијата по биологија учествуваа во овој еколошки хепенинг за поубава и позелена еколошка средина. Како што истакна градоначалникот Велимир Смилевски, овие 25 јасенови дрва се само дел од активностите за хортикултурно и содржинско уредување на огромниот двор на ова училиште. Денешните активности треба да бидат поттик за учениците, нивните родители и наставниот кадар за негување и чување на животната средина. Денес имаме убава можност со учениците од основното училиште Живко Брајковски да насадиме 25 садници, каде што учениците имаа можност да си ја пишат и пораката која што ја имаат за својата иднина. Заради тоа со секторот по биологија се надевам дека во наредниот период ќе го посадиме целиот училишен двор и секој ќе си има свое дрво. Се надевам дека учениците ќе продолжат со овие активности во своите домови, да ги иницираат своите родители да и они во нивните дворови насадат по некој дрво. Директорката на училиштето Розалија Ангеловска се заблагодари за денешната акција и истакна дека како училиште ќе продолжат и понатаму да го уредуваат училишниот двор. Јас би сакала јавно да се заблагодарам на нашиот градоначалник господинот Велимир Смилевски, што со донацијата на овие садници не овозможи хортикултурно да го уредиме нашиот училишен двор, а со тоа и да помогнеме и за заштита на еколошката средина во училиштето. Учениците се обврзаа дека ќе ги негуваат и наводнуваат засадените дрва. Повеќе други нивни пораки беа поставени до стеблата на јасените. Наискрена беше пораката засади дрво, засади цвет за поубав свет. Сакаме да ја подигнеме свеста кај сите луѓе да се повеќе засадуваат дрвја и да бидат да се грижат повеќе за нивната животна средина и воздухот во нив. Дека денеска излеговме надвор, засадивме дрвја и дека во секој дрво дадовме нам порака. Покрај денешното засадување јасенови дрва во училишниот двор на ова училиште, во наредниот период ќе бидат засадени и други дрва со цел разубавување на училиштето. Во пресрет на пролета во општина Ѓорче Петров се одржаа неколку активности за чистење на општината. Комуналните служби ги чистеа тротоарите и паркинзите по должина на улицата Лука Геров во населбата Даме Груев. Се чистеше и одстрануваше на собраниот талок од јавните површини. Како што информираат од општината и во наредниот период продолжува со редовно рачно собирање на сметот како дел од алтернативните и интервентни мерки против аерозагадувањето. Исто така во општина Ѓорче Петров се работеше и на тревните површини, каде се насобраа поголема количина на отпад од несовесните граѓани. Пример за тоа како треба да се однесуваме кон животната средина испратија од Центарот на лица со интелектуална попреченост порака. По своја иницијатива, штитениците од Центарот го исчистија ѓубрето од местото кај последната автобуска станица со 22 во село Волково. Од општината велат дека активностите за чистење на јавните површини ќе продолжат и понатаму со цел општината Ѓорче Петров да биде убаво место за живење.
Во дворот на студентскиот дом Гоце Делчев, јавното предпријатие Комунална хигиена денеска започна акција за расчистување на големото количество градежен отпад од градежните зафати кои се одвиваа во домот. Како што информираше директорот на Државниот студентски центар Дарио Николовски, пред 2 дена блоковите В и Г се преземени од страна на центарот и во согласност со изведувачот на објектот, за 10 дена треба да се исчисти, а раководството и студентите треба многу повеќе да се грижат за хигиената. Јас ја поздравам идејата на јавното предпријатие Комунална хигиена и на општина Карпош што во моментот се вклучија да допринесат за што е можно побрзо оспособување на дворот, кој што е исто така многу важен за животот и живењето на студентите. Покрај тоа што треба да возможиме подобри услови внатре во студентскиот дом, а веќе ги имаме во овој студентски дом како такви, имаме за цел да го возможиме и очистувањето на дворот, а после тоа да се изработи еден план за хортикултурно уредување и да имаме еден комплетно уреден студентски дом во рамките на градот Скопје. Ако сакаме да имаме почиста животна средина, ќе мораме и ние како раководство заедно со студентите да што е можно се вклучиме поблиску едни спрема други, да поразговараме, но и да вметнеме малку повеќе членови во куќниот ред и дисциплината за да добиеме повисоко ниво на хигиена, бидејќи таа хигиена пред се им значи нив. Тие се тие кои што живеат тука во студентските домови. Помошник директорот на јавно предпријатие Комунална хигиена Ейтула Амети напомена дека овие активности имаат цел да ја подигнат и јавната свест кај сите граѓани, а акциите за чистење на црните точки ќе продолжат, како и пролетните акции во соработка со општините. Целта е до граѓаните да бидат посвесни за да ја држат ова хигиената и животната средина почисто во нивната околина кај што живеат. Ние и понатаму ќе продолжиме со ваквите работи. Ги имаме во оперативните планови, ги имаме и чистењето на пролетните и есенските акции што ги правиме заедно во соработка со општините и другите јавни предпријатија што се кај нас паркови зелени во улици и патишта, кои ни се редовни во пролет и во есен. Мој апел е до граѓаните да бидат посвесни, да знаат кај треба да се фрли ѓубрето. Мислам дека во градот Скопје има доста такви, имаме доста садови, било за селекција на отпадот, било за отпад и контејнери. Кон акцијата за чистење на дворот на студентскиот дом се приклучија и комуналните служби на општина Карпош, а градоначалникот Стефан Богоев рече дека се засилени инспекцијските контроли на терен, бидејќи секој носи одговорност за здрава и чиста животна средина, а секое непочитување ќе биде казнето со парична казна од 50 до 2000 евра. Да упатам и апел до граѓаните на општина Карпош во име на општината во нареден период многу поинтензивно ќе бидат инспекцијските и комунално-редарските служби на терен. Сакам добронамерно да предупредам дека казните се движат од 50 до 2000 евра во зависност од правно или приватно физичко лице. Така да не би сакал да се доведеме во непријатна ситуација. Ние како служби, како администрација, како избрани за тоа ќе си ја работиме нашата работа, меѓутоа најстрого ќе биде санкционирано секое уништување на животната средина и на природата во општина Карпош. Досега имаме изречено повеќе казни. Пред 3 дена запленивме поголемо количество на стари гуми кои што беа спремни за палење за загревање. Покрај заплената беа изречени и казни на лицата кои ги поседувале гумите. Градоначалникот Богоев исто така посочи дека во текот на пролета ќе се започне со акција за хортикултурно уредување на надворешниот простор на студентскиот дом Гоце Делчев и ќе бидат доделени нови садници за раззеленување на овој потек. Според новите податоци на Институтот за јавно здравје, во текот на седмата недела од 2019 година пријавени се 2943 случаи со симптоми на грип, што е за 31% зголемување во споредба со минатата недела, кога беа регистрирани 2246. Бројот на пријавени лица оваа недела е помал за 21,1% споредено со седмата недела од минатата сезона. Како и во текот на
сите претходни недели од почетокот на сезоната, така и во седмата недела најголем број заболени 63,2% се зголемени во најголемата возрастна група од 15 до 64 години, а највисока инциденца е регистрирана кај децата од возрастната група од 0 до 4 години. Епидемиолозите велат дека регистрираната инциденца од грип е над неделната граница на сезонска активност и зголемена е во однос на минатата недела. Процентот на позитивни резултати добиени од вирусолошкиот надзор оваа недела е 64% и укажува на многу висока активност на вирусот на грип. Вакцинацијата против сезонски грип е најефикасна заштита од ова заболување, затоа Институтот за јавно здравје препорачува вакцинација на целото население, особено за лица кои припаѓаат на ризични групи. Според податоците добиени од Управата за електронско здравство, вакцинирани се вкупно 19.992 лица со бесплатни вакцини против сезонски грип, односно 71,4% од вкупниот број на набавени вакцини. Од викендов ќе биде зголемен бројот на поаѓање на автобуси на линијата 25 што сообраќа од транспортниот центар до Средноводно. На оваа линија во ударните термини ќе возат уште по 2 автобуса за разлика од досега. Како што информира јавното сообраќајно предпријатие ЈСП Скопје, редуцирани ќе бидат термините на поаѓањата на линиите 25А, Автомакедонија Стара железничка станица Средноводно и 25Б Домна печат Средноводно. Измените во возниот ред се должат на анализите направени на ЈСП Скопје и град Скопје, при што беше утврдена преоптовареност на автобусите на линијата 25, односно постои зголемен интерес на граѓаните за користење на јавниот превоз до Средноводно од почетната станица од транспортен центар. Истовремено пак помал број на граѓани од очекуваните користеле јавен превоз до Средноводно со линиите 25А и 25Б, со почетната станица од Автомакедонија Стара железничка станица и од Домна печат, се вели во соопштението од ЈСП Скопје. Користењето на линиите 25, 25А и 25Б се бесплатни за време на викенди и државни празници. Одлуката ја донесе град Скопје со цел помасовно користење на јавниот превоз за транспорт до Водно, како една од краткорочните мерки за намалување на загадувањето на амбиенталниот воздух. Покрај оваа одлука, град Скопје минатата година донесе одлука и за покачување на цената на паркинг место. Ако сакате да одите со автомобил на Средноводно, ќе треба да платите скап паркинг. Цената за 1 час изнесува 100 денари, а за секој нареден час по 50 денари. При влез во Грција официјално од вчера македонските граѓани македонско-грчката граница ја минуваат само со пасоши, на кои на излез од земјава нашите гранични полицајци им ставаат печат на кој на македонски, англиски и француски јазик пишува дека патната исправа е во сопственост на Република Северна Македонија, а грчките полицајци за прв пат печати ставаат во пасошите. Тоа значи дека белите ливчиња кои до вчера грчките гранични полицајци ни ставаа печати за влез во нивната земја, од синоќа на полноќ заминаа во историјата. Новите правила од Преспанскиот договор грчките погранични служби почнаа да ги применуваат по една недела откако на граничниот премин Богородица беше поставена таблата со новото уставно име на нашата земја. Печатите со Република Северна Македонија засега ги има само на граничните премини со Грција. Граѓаните кои патуваат во Србија, Бугарија, Косово и Албанија се уште не добиле печат со новото име, но како што велат од МВР, подготовките се во тек и наскоро на сите гранични премини ќе бидат доставени печати. Според најавите, лични карти и патни исправи со новото уставно име на земјава ќе почнат да се издаваат кон крајот на годинава. Европската комисија во ноември минатата година ја одбраатина за Европска престолнина на иновативност за 2018 година, а сега во грчкиот главен град се одржа конференција токму за оваа награда и имплементација на иновативните решенија за подобрување на секојдневието на граѓаните.
На конференцијата учествуваа и представници на град Скопје. Никола Гаджовски, раководител на секторот за планирање и уредување на просторот, и Тони Масевски, советник за стратегија и развој во кабинетот на градоначалникот на град Скопје. Масевски беше дел и од панел дискусијата. Тој говори за соработката на македонската и грчката престолнина, за проектите на општина Атина, кои би можеле да се адаптираат и применат во град Скопје. Град Скопје е еден од 12 градови кои учествува во проектот Хоризонт 2020, финансиски проект во кој Атина е град од кој што ние превземаме искуства за примена и алатки за зголемување на демократската партиципативност на граѓаните во процесот на донесување одлуки и генерално во јавниот живот. Тој објаснува дека една од идеите е детално да се разгледа атинската дигитална платформа Син Атина, која е комплетно применлива кај нас, како платформа која ќе го зголеми интересот на граѓаните во јавниот живот. Ние сега работиме на преземање на целиот план на организацијската структура на комитетот што работи на тоа. Станува збор за поширока платформа на стейкхолдери кои се инволвирани во процесот на осовременување на градовите. Атина е прв град што го направи тоа. Тој модел го разгледуваме и го адаптираме кај нас како и Син Атина платформата за граѓанската партиципативност. Тие се две работи кои во скоро време сериозно размислуваме да ги примениме кај нас, вели Масевски во однос на следните проекти. Тоа беше се за оваа емисија, а вие следете ги понатаму викенд хрониките на Прва Скопска.